Службите во Кочанскиот храм започнаа од Велики четврток, кога се читаа часови на 12 страдални евангелија и се отслужи вечерна со Василиева литургија. На Велики петок, или кај народот познат како Распети петок, се читаа царски часови, се отслужи вечерна со полагање на светата плаштаница, утрена со статии и оплакување на Исус Христос. На Велика сабота се служеше вечерна со Василиева литургија и полунокница со биење на камбаните. Врнежливото време не ги предомисли верниците и годинава се собраа во храмот заеднички да го дочекаат Христовото воскресение. Во Кочани помина очекувано со голем број на верници, со празнични богослуженија, торжествени, радосни, бидејќи овие денови се денови на радост кога што Христос воскресне, а се случи големото чудо воскреснувањето кое што за спасение на сите луѓе. Голем број на верници го посетија храмот, но поради дождот и временските неприлики не се задржува многу и имаше впечаток дека не беше како претходните години толку радосно со сонцето, со сите тие работи, но бидејќи човековата душа по природа е боголика и копне да биде во заедница со Бога, голем број, а дури слободно можеме да кажеме дека многу поголеми од претходните години дојде во храмот и се поклони на светата плаштаница. На самиот ден Великден во неделата се отслужи златоустова литургија со читање на Светото Евангелие на разни јазици. На вториот ден Великден се отслужи архиерејска воскресенска литургија на која чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички Иларион, кој неверниците им го честита празникот над празниците Воскресението Христово. За наша најголема радост на свештенството имаше исто така поголем број од претходните години на луѓето што пристапија кон светиот путир, односно со пост, со молитва, со воздржување се подготвувале да го примат телото и крвта Христови. На третиот ден Великден се отслужи утрена со златоустова литургија и празнична вечерна. Од Кочанскиот храм Свети Великомачени Ѓорги најавуваат служење златоустова литургија и водосвет на 25 април, кога се празнува празникот Источен петок Балаклија. На овој ден голем број верници се очекуваат и на манастирот Добра вода во Оризари, каде се планира голем црковно народен собир.